евалуацијата. Да, денеска е тренд во европските држави, во преодни и завршни одредби да има одредба која што вели дека 2 години по влегувањето или 3 години по влегувањето во сила на овој закон ќе се спроведе евалуација, постзаконодавен надзор. И тоа е крајно време и ние да почнеме да го применуваме. И ова прашање и од колешката Лажетич и од многу други околу проблемите на локално ниво и потребата од поширок пристап. Можно е и сега. Имаме закон за меѓуопштинска соработка, имаме закон за рамномерен регионален развој. Во многу држави, во сферата на социјалната заштита и здравствената, тоа е регионална надлежност. Се собираат повеќе средства, подобри капацитети, поквалитетен кадар, што значи и тој предизвик може да најде соодветен одговор во текот на расправата. Благодарам.